Челендж от... Да ги пробваме сите пиалоци от Гърция. Дали сте спремни? Да! Хайде, значи да ги пробуваме. Що мислите? Кое да пробваме пръв? Я мисля... Това. Айде, пробва. Айде. Айде да го отвориме. Пробуваме... Ice tea, strawberry. Кой ги пробва пръв? Я! Право ти пробвай. Вкус. Няма вкус. Па какво е ягода, ама баш няма вкус. Малца ягода. Ти свия, не свия? Не знам. И не се свиди, не така, така. Така, така, да. Айде ти, Яна. Така, така. Какво е така? Айде, Сови, ти. Така, така. Грешка сте некоја. Убаво е бе. Така, така. Када ова... Лайк? Ти, Ена? Дислайк, лайк? Лайк? Да. Лайк. Ти? Така. Лайк. Значи 4 лайка добива. Айс ти. Да. Строгери. Ами само обвой. Сега да видиме... пробуваме... Портокал от... Нека нямам нито. Име. Айде. Пирам. Малце. Право, Яна. Яка пирам, да. Такво, после, чекай. Яна пирам. Айде, Яна. Не знам. А како? Айде ти. Така, така. Абе, како така, така, значи мора ми кажете. Има много малце така, така. От фантата, от фантата ми е по-убаво или не ми е по-убаво? Ова е по-убаво от фанта, да. Убаво е, лайк. Ова е по-убаво от тоа што беше со ягода. Окей. Па... Окей. По-слаб лайк, по-слаб лайк. Да, и мене по-слаб лайк, да кажа да бъдеш. Ова некако... Благо е, со малце газирано. Така да... Сега нещо да пробваме по-интересно. По-интересно... Чекай, сме го пробвали. Праска, това сме го пробвали. Ова не сме. Сърното. Сърното. Айде да видиме. Моментално пробуваме грин кола. Грин кола пробуваме. Баш ме занима како изля. Плюс но шугар. Поздрав до Боки. Ооо, тапка. Има. Кока-кола е. Еба не знаем, а шо ке биде. Може и ке има по-добрв ке пробава. Айде, я ке пробвам прв. Ова нема ни кофеин, не и ни шугар. Ова е ко... Сам сок со шекер. Без газирано. Сам има газирано. Не знам. Ай, не знам за ова. Ова не, не, јас треба. Може? Ќе уше малце, не знам. Не, не. Може јас? Јадок. Не би го пил ово. Са јас? Ајди. Не. Не знам. Може ми како кола, но стоја на 3 дена. Е, тоа е точно тоа одговор. Та, да, тоа е на кола 3 дена. Ајде ми. Кока кола стоја на 3 дена, сварно. Сварно. Јана точна. Значи... Ова... Лайк. Лайк. Мислам... Не знам, okay. Ја мислам само... Ја сам оке. Ајде, ај се оцени, ај се оцени да биде... Не, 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 и мен некако не ми свига овој. Мене така, така. Така да овој... Тоа време дислайк. Дислайк, много е газиран. Сеја пробуваме... Сеја пробуваме... Ја ли тоа ово те молам? Ајде да пробуваме ова да видиме, што е ова? Passion... Passion fruit. Едва и чакам да го пробаме овој дека... Passion fruit. Ја тоа мислам дека внатрешно не јадам. Ја ова појма немам што јас кажам ова. Појма. И много ме дојма што чудо ова. Газирано е. Да. Еј, газирано е, да. Еј! Фанта. Ама... Како фанта, ама влезена во канта. Фарно. Ајде видиме што е ова чудо. Ова е... Пробе.
15 дена. Още хубаво, дай про. Яло не слушава. Ична, беше слаймова. Не слайм, дори ми се гади бяк. Ово има вкуско от зелена слива, не знам да го опишам. Не го гледам, не можам да го спишам. Ова е най-глупият кричел. Дислайк, дислайк. Дислайк, дислайк. Стоп. Идеме сега со... Ајде да видиме, пробуваме калинка, джинджер и лимета. Ова катастрофа е у најава. Ова катастрофа у најава. Ба да видиме што ќе ми иде сега да има. Розе, од калинката. Мере, мислам дека ја... Мире сувало. Мире много мача, ако, за да може да го испиете. Као вино, ама не е вино. Као вино, само што не е без алкохол. Ајде, иди да име, човек. Не, ама пробувај да се појде како. Мене, знаеш како? Ти само уста, тука скоро не имаш шеза. Мене ми е како лимонада се стоела 5 дена. Значи ова е... Е ти пробај? Лудница од вкус. Е ти пробај? Ја не знам да го објаснам, ова е... Добре. Све се осеќа. Значи и калинка и лиметата, ова джинджеров не се осеќа, едино од. Ај ова се. Джинджеров тич. Ова може. Така да чекајте, ова да довршиме. Што ќе правиме со ова сега значи? Лайк. Така така. Океј. Okay. Не мора. Така така. Океј, океј. Ова може. Сега ќе пробаме. Green mocktails. Само pink grape. Grapefruit. Еј, ова би требало да е убаво. Ова сигурно е убаво. Ајде да пробаме. Отварај. Чур, чури. Кажи се да јас. Еве боја. Ајде да видиме. Бојава е како... Као розева у воде. Као ју. Као јува од буре. Сига мене, ова е баш убаво, летно да те така издржи. Така фанта. Како фанта? Фан... Може аз да пробам сам? Може. Ајде, пробај ти, докажи се. Убаво. Убаво, значи јас согласен, не е ко фанта, ама така... Не е ко ебака. Не ми се свиѓа. Јас сум лайк. А како гадно? Да не... Дислайк. Дислайк. Ти? Лайк. Лайк, јам лайк. Дислайк. Што мени? Моментално имаме... Што имаме да име? Имаме туборк од манго и пешен фрут. Ова нешто што сега... Или тути фрут да го пора. Да, ај тути фрути! Тути фрути со јабука. Да видиме што чудо е ова. Очекувам мастика вкус. Да, ја очекувам тоа. Ајде очекувам да видиме. Вкус од Соник. Не знам. Много мац. Може? Ова е ко... Чеки, пробувај. Ако... Red Bull Mons. Е! Тоа е жолто, тоа што го зимаш от ка баба Дрина. А, на боза? Да, боза. Мене на тоа. Не. Бля. Туди фрути со јабук, ајде да пробаме очу. Ко боза е. Еми, Red Bull е. Е, ова, не е убол. Дислайк. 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 Дизлайк? Red Bull? Не пробувам, нека веќе пробувам нешто што има тако. Оу, најлошото е тоа. Ете, не било. Најлошото да се чеше. А сега имаме, значи, Pepsi Zero грчко. Coca-Cola Zero Sugar грчка. Тоа не е за последно. Fanta со Португал грчка. Fanta со лимон, Pepsi обично. Тубор со грейпфрут и манго. Ја мислам тоа да го пробаме. Да. Не, ја ово. Еве го, ово е праска. Добро, што е тоа, леден чај од праска? Леден чај. Ајде да пробаме. Секунда, пробаме.
Ili prvo ja da probam. Ajde. Od tije portokalovite ledni čajovi tije. Dobro. Ubav je, mnogo. Ajde ti jedno dima. O ledan čaj je praška. Kada dalje? Ledan čaj. Ubav. Otra. Tako da. Ne. Швеб со портокал или тубор со манго и пешен фрут? Да, обој. Ајде. Тубор со манго и пешен фрут. Ајде. Тубор, манго и пешен фрут. Да. Манго и пешен фрут. Да, пробаме да видиме. На што сме? Прво, ја не знам ово. Маса, много ма... А, ти ми сте много. Кој прав? Ајде, пробај. Биди спремна да видиме на опасен вкус. Пробувам най-лошо. Може сега е? Пиво! Пиво, значи, пиво! Пиво! Пиво, значи... Манго и пешен фрут, буквално... Пиво! Дизлайк! Овој, дека мислам нека ќе биде убав. И, чекай, тулборен ананас лайм. Дай да видам, чекай да видам. Ово е Pineapple Lime и Spearmint. Најбавата? Видиме што ќе се значи, мешава. Pineapple Lime и Spearmint. Боже мој, што е ова да видам? Е, ова чудо. Покажи на камера дима што има. На камера. Како значи, пиво. Како... Како пиво личи. Па не личи као пиво, сега значи сега маца вие као пиво. Ме личи као пиво жолто. Вага го па мириса, значи си мириса на... Много пиво мириса! Мириса на ананасот. На ананас и маца бе, на мене мириса. Може да се намири? На лимето, ајде да пиднете да ви ме. Ајде. Не сум, не бе, бас прем нама... Не личи пус. Не, ми е заритиш. Дивид, јуно интересно, али минтот много е... Како минт? Туја не... Минтот е много нападен, така да... Ова е... Де... Бляк. Не е бляк, са бляк, не е то бляк до тоа. Епа... Значи, ама малце е така си. Кога газирана вода? От минтот, да, е газирана вода. Газирана вода со лимон? Па минт, со минт, не со лимон, ко мастика... Ко мастика, вкус зелена мастика, зелена минта. Швепс. Фанта, лимонада, сега ќе пробуваме. Ајде да видиме фанта, лимонада. 330 мл. Ајде да видиме фанта, лимонада. Фанта, лимонадата. Мина много малце, много. Сега може да пробам. Чекайте еден по еден. Лимонада. Лимонада? Лимонада. И што малце, два лимона стајано. И мраз. Гадно. Лайк. Лайк. Добре ова. Гадно. Добра лимонада. Скоро не осекаш ни дека нешто приближно на фанта кога божем пиеш. Ау. Сосема, застанеме некој. Овој сок прво, ќе го пробаме. Значи, Јана и... Една согласија Пепси Zero Sugar да биде. Ајде, да видиме. Ја пробам. Ова има мирис на вистина. Ова знаеш од кој е по-убав? Не е баш до толкова. Нека е много газиран, ама... Ајде да кажам по-добар од другите сокови. По-добар од другите сокови. Ова е обичен пепси. Пара ти. Така да ова пепси е... Не е лошо. Не е лошо. Ја мислам поради моментот да не ни се сложи,
од овие сите одбере само една која ќе пробаме. Значи вака сега, ова е обична кокола, ова не ја пробуваме. Ова е зиро, ова не ја пробуваме, но што знаеме како. Ова со лимон ќе биде интересна, може комбинација се комбинира. Чек, ова е пепси, тоа не, и ова обична фанта. Значи овие четири ги изфрлиме од игра, класикиве. Овие две, за да биде поинтересна игра, мораме да правиме некој вака, што се некои почудни вкусови. Значи, ова е шверп со Португал, и ова е кола, лемон, зиро, шуга. Ај, ова да пробаме. Ова да пробаме? Че, мислам дека ова е много чудно, дека кока-кола со зиро, шуга и лимон. Мислам дека ова е по-добро, дека много е чудно, како кока-кола со лимон. Ова е шверп, маце гостливо. Много маце, ме не много маце. Ај, ја мислам и двете да ги пробам. Ќе пробаме прво горкливото, после и на крај блавото. Имаме договор. Ако прво блавото, значи горчливото. Пробуваме моментално шверц со Португал. Може? Пите. Много бо. Много бо? Шо, збори, збори, сега да слушам, збори. Горчи? Шо? Горчи много. Много горчи? Много тоа. Тоа много. Како сега, тебе ти е горчи, а тебе ти е убо, како така? Много бо, бо. Ајде да одлучаме, чекай секунда, чекай да довршиме ова прво. Браво, многу. Значи, ова дефинитивно ќе го земете, шеф со Португал, ова е топ. И идеме, зашто претеравме, више мислам, ова ќе биде задно. Кола-кола, со лимон, со лимон и плюс зеро, без шугар, значи, ова, значи, пробуваме, кола-кола, зеро, лимон. Ајде да пробуваме. Много гадно. Мислам дека ова е обична кока-кола. Не, ични. О, не. Гадно. Дислайк. Гадно. Буквално. Како не може да свиѓа тука да како... Пена со меурчиња. Пена со меурчиња, така да... Ова... Дислайк. Седнете, да се договориме. Значи, кој е највише да свиѓа што сите? Ајде. Да. Еве сега да кажам, предпоставам дека тоа црното пепси зеро шугар највеќе ми се свигеше, дека другите горчат, толку се благи. Добро, тие? Тоа многу ба. Ја швеп со Португал, дефинитивно не добар. Да, на... мене тоа многу ми се свигеше. А најлош, да. А најлош дефинитивно тути фрути, тути фрути. Добро. Сега што го пробаваме со Португал, многу бав. Добро. И ова многу ми се свиѓа. Ова. Дојди да го видам, дојди да видиме по-далеко малце да видиме. Пепс. Значи Пепси, Zero Sugar, на вас ви се свиѓат на двете? Мхм, убав. Ја мислам само ради ова максимум тејс, како може малце нешто појачено е, изпузваше грчко. Грчкото Пепси е по-бо од кола-колата. Да. Така да, затоа мислам дека ви се свиѓа ова. Може го вратиш позади камера. И тоа е се. Ја мислам дека швепсо дефинитивно е за мене number one со Португал е бомба. Со тоа што овие што се бидат другиве со passion fruit, вкус има на... Не знам како да обиш. Вкусот е... Не знам. Така да, тоа е тоа. Like... А тие дамо? Тие не ги пробуваме, што више ние не можам. Више... А црно добре? Уште еден сакат да пробаме? Доста е, ја мислам, нека 21 сок имавме, ние пробавме 17 сока. Доста 17 сока, така да тоа е тоа. Забира. Јана дојди тука да кажеме чао, ајде чао. Чао.